Почитувани граѓани, денес имав посебна чест да имам средба со нашите студенти од нашиот град. Тоа ми е посебно драго, затоа што е една таргет група која што е иднината на нашата држава, иднината на нашиот град. И сакам во оваа прилика да му го честитам Меѓународниот ден на студентите. Денес се договоривме, разговаравме, разменивме мислења и слушнав нивните барања што треба да следат во наредниот период. Се надевам дека таа наша заедничка комуникација и заедничко дружење ќе продолжи со исто темпо, со моја несебична помош на сите нивоа за нивните иницијативи што треба да следат во наредниот период и со надеж дека овие студенти ќе бидат идните лојални граѓани на нашата држава, на нашиот град и кои што ќе не претставуваат овде и секаде низ светот. Денес по повод Меѓународниот ден на студентот, по покана на градоначалникот Илија Јовановски од општина Прилеп, студенти, претставници од АИСЕК, бевме на една продуктивна дискусија каде се дискутира битни проблеми кои ги засегаат студентите, прашања кои сакаат да ги постават и се надеваме, како што кажа градоначалникот, дека и во иднина ќе продолжи оваа соработка, средбите кои се од големо значење, кои студентите ги ценат и посебно ни е драго што се почувствувавме слушнати и дека ќе се реализираат проектите, идеите кои ги имаме во соработка со авторитетите во градот. Конкретни проекти АИСЕК, АИСЕК е организација која работи на повеќе проекти за вклучување на младите во општествениот живот, зајакнување на нивните меки вештини, а општината би придонесела во тоа со тоа што би ни помогнала со обучувачи, логистички дел, што е од големо значење, исто како и праксата која на студентите му е повеќе од потребна, која беше денеска посебно нагласена. Во еден уметничкиот живот во Прилеп, што се случува со децата, студентите кои сакаат да продолжат во областа на уметноста, просперираат, за нив да се направат некои услови и слични проблеми кои се од големо значење за студентите, за младите во Прилеп. Завршно со вториот семестар, ние студентите од Економски факултет Прилеп имаме практична настава која што треба да ја реализираме во траење од еден месец. Најчесто се реализира во фирмите, меѓутоа ние како студенти се соочуваме со проблемот кој навистина ја извршува таа пракса, кој оди само така колку да се рече дека оди, но проблемот и прашањето што треба да се постави колку всушност ние студентите сме научиле нешто од таа пракса, што потоа би ни можело многу да ни помогне во нашето искуство за на работа.